Рокот за поднесување на годишни сметки и финансиски извештаи да се продолжи за дополнителни два месеци. Наместо до 28 февруари, рокот да биде до крајот на месец април, бараат од Комората на сметководители. Постоечките рокови се куси, а поради негативните ефекти од пандемијата, речиси и невозможно ќе биде сите извештаи и завршни сметки да бидат навремено изготвени, реагираат сметководителите. Оваа промена која бараме, оваа законска измена во Законот за трговски друштва која бараме, е во надлежност на Министерството за економија и нема никакви даночни последици, односно нема да има никакви даночни реперкусии по државата, е чиста промена со која може да се излезе во пресрет на барањата на сметководителите и со која дури државата ќе добие на квалитетна финансиски информации, бидејќи навременоста е еден од главните ограничувачки критериуми за давање на точни информации. Сметководителите велат дека властите во изминатиот период немаат слух на нивните конкретни барања. По три години ветување сѐ уште не е формирана работна група за подготовка на ново законско решение, со кое точно ќе се дефинира како треба да работат сметководителите, а ќе биде и усогласено со европските директиви.